Компаниите може да плаќаат премии за осигурување за своите вработени и за менаџерите по основ на животно осигурување и неживотно осигурување, на пример, колективно осигурување за повреди на работа и приватно здравствено осигурување. Сите осигурителни премии што компанијата ги плаќа за менаџерите кои не се вработени во истата, ги оданочува со данок на личен доход и со данок на добивка. Даночниот третман на осигурителните премии што компанијата ги плаќа на свој трошок за вработените е различен. Колективното осигурување за повреди на работа на вработени лица е ослободено од оданочување, тоест компанијата не плаќа ниту данок на личен доход, ниту данок на добивка. За животното осигурување на вработените лица, компанијата плаќа данок на личен доход и целосно го оданочува со данок на добивка. За приватното здравствено осигурување на вработени лица, компанијата плаќа данок на личен доход и делумно го оданочува со данок на добивка само износот кој го надминува ланскиот годишен просек на месечна бруто плата, исплатена на државно ниво, околу 1000 евра по вработен.